Во последните години се почесто можеме да забележиме дека на македонскиот пазар се увезуваат голем број на продукти од странство. Иако важиме за земја која има добра почва за производство на земјоделски култури, македонските влади во изминатиот период немаат произлезено со детален план за тоа како земјоделците би просперирале во нашата држава. Таков пример е македонското производство на пченица. Производството на пченица од година во година опаѓа, а тоа е поради фактот дека владите немаат произлезено со пакет мерки за загарантиран откуп и исплата. Немаме ниту планска сејдба или договорено производство за разлика од земјите од соседството кои во овој дел се далеку пред нас. Намалувањето на производството на пченицата не доведува до ситуација да мораме на годишно ниво да увезуваме пченица од соседните земји. Според професорот Башев, во Македонија на годишно ниво е потребно околу 330 000 тони пченица. Според податоците на Државниот завод за статистика на годишно производство, таа бројка е далеку помалку. Уште една причина која треба да не загрижи е фактот дека засадените површини со пченица во Македонија се намалуваат. Во 2009 година засеаната површина со хектари изнесувала 88 000, додека за 10 години подоцна имаме само 68 847 хектари со засеана пченица. Инаку во периодот од 2019 до 2021 година бројот на обработливи површини на пченица е покачан за 7%. Земјоделците не се одлучуваат својата земја да ја посеат со пченица поради енормното зголемување на цената на горивата и ѓубривата кои се користат. На следната табела може да се забележи количеството на произведена пченица во тони за 2004 година, 2016, 2017, како и за 2020 година.